Легализацијата на диво изградените објекти во градот е процес на кој општина Битола му придава големо значење. Со оваа можност, многу граѓани и семејства за 1 евро по метар квадратен може да ги озаконат нивните објекти за семејно домување кои од различни причини биле изградени без потребна документација. До Одделот за урбанизам при општина Битола поднесени се вкупно 15.556 барања за легализација. Од нив 12.557 се барања поднесени во првиот рок за легализација, додека останатите 2999 се во вториот рок. Надлежните служби во општина Битола секојдневно работат на решавање на овие предмети. Оттаму исто така информираа дека досега се легализирани околу 6300 објекти. Неодамна Агенцијата за катастар на недвижности на Република Македонија од владата побара продолжување на рокот за доставување на елаборати за легализирање на диво градби, затоа што до истекот на законскиот рок на крајот на минатата година до општините не биле доставени 15.000 геодетски елаборати. Инаку, рокот за легализација на диво градбите веќе беше продолжен на крајот од 2015 година. Тогаш со законските измени им се овозможи на оние кои поднеле барање, но не доставиле елаборат, да го направат до 31 декември 2016 година, а оние што пропуштиле тогаш, барањето да го достават до 31 март 2017 година, а елаборатите до 31 декември. Инаку, од март 2011 година, кога започна процесот на легализација, заклучно со 31 декември лани, геодетските фирми примиле 240.000 барања за изготвување елаборати, од нив 225.000 се изработени и се подигнати од странките.